Ние сме составувале минатата година, ноември, декември, само ги викавме акциони планови. Еве акционен план за сите аспекти на тој договор. Тие ни одговараа. Пе тука не се наоѓавме. Значи, имаме така наречен секторски пристап. По сите сектори, ние рековме, еве ги мерките кои сакаме да ги имплементираме, повелете, дајте амандмани на тоа. Само името сега различно е. Инаку ова е битно да ви го, не знам дали медиумите го имаат во интегрална верзија португалскиот non-paper, меѓутоа не е мое да ви го давам. Меѓутоа таму постои нешто слично. Португалците предлагаат дека треба да постои roadmap или патоказ, со тоа што тие предлагаат овој патоказот да биде во рамки, имплементиран и надгледуван во рамки на Советот за стабилизација и асоцијација, а не во рамки на Европската комисија. Тука се разликуваме со нашите бугарски колеги. Тие мислат дека тоа треба да остане во рамки на Европската комисија, меѓутоа такво нешто постои, предложено е, немаме проблем со тоа.